Најнапред би сакал да искажам добро дојде на амбасадорот на Република Франција во Универзитетот Готфелше во Штип и ние продолжуваме традиционално добрата соработка со Република Франција во поглед на она што значи образование, наука и истражување и мислам дека амбасадорот се интересираше за многу теми кои се многу значени за нас како универзитет, пред се во делот на трансферот на знаењето, технологијата, отварањето на стартап и спинап друштва, кои се важна предпоставка во развојот на, да кажеме, на универзитетот и во креирањето на нови работни места. Од друга страна, разговаравме за можностите за соработка и тоа во блиска иднина со универзитетите во Франција и со одредени, да кажеме, организации во Франција и се договоривме за не повеќе од месец дена дојде тој пак овде кај универзитетот и подпишеме веќе конкретизирани соработки во делот на образованието, во делот на нашето пристапување кон одредени организации кои го изучуваат францускиот јазик и француска култура. И мислам дека е добра прилика да направиме значен исчекор на тоа да нашите студенти или нашите професори бидат присутни на француските универзитети и да стекнат, да кажеме, знаења и она што е важно за образованието и едукацијата на тие предишни француски универзитети. Je suis particulièrement heureux d'être dans cette université toute moderne. Особено сум среќен што денес го посетувам овој особено модерен универзитет. Модерен според работните условни, но и духовно модерен. И разговаравме со господинот ректор за начините на соработка, но и попродлабочена соработка со франкофонските институции. Особено за нели развој на францускиот јазик во рамките на овој универзитет, затоа што тоа е прекрасна нели алатка за комуникација, бидејќи францускиот јазик го говорат 300 милиони луѓе. Но тоа подразбира и отвореност кон светот и за македонците и за македонските студенти. Изборувавме за неколку области каде што на вистина Франција е најнапредната, тоа е земјоделието и уметноста и на вистина сме спремни да пречекаме македонски студенти, но и ние да го донесеме нашето знаење овде. И сакаме да подготвиме млади европејци кои што нели ќе бидат спремни да комуницираат со целиот свет и подобро обучени. Voilà, et donc nous préparons des jeunes européens mieux formés et capables de communiquer avec le monde entier.